Грчката опозиција ја официјално потврди дека Република и Линденска Македонија е предлогот кој го договориле премиерот Заев и Ципрас како решение на спорот со името. Лидерот на грчката опозицијска партија Неа Демократија, Кириакос Мицотакис, имал телефонски разговор со премиерот Алексис Ципрас, во кој бил информиран за предлогот за кој разговарале двајцата премиери во Софија и веднаш го отфрлил, оценувајќи го како иредентистички. Секое повикување на Илинден во името на соседната земја, не само што нема да стави крај на македонскиот иредентизам, туку го потврдува и го зајакнува, затоа е дури и неприфатливо да се дебатира. Сличен став има и Евангелис Венизелос, кој според грчките медиуми, зборувајќи во парламентот, предлогот го оценил како олицетворение на иредентизам. Предлогот го одбија и останатите опозициски партии. Од друга страна, пак грчкиот преседател Прокопис Павлопулос, посредбата со премиерот Ципрас, која траеше околу еден час и на која беше брифиран за текот на преговорите и последниот предлог, изјави дека бара широк политички консензус. Премиерот Ципрас пак на почетокот на средбата со преседателот Павлопулос рече дека процесот на преговори се наоѓа во критична фаза за изнаоѓање заемно прифатливо решение за името и додаде дека и тој очекува консензус, но и компромис за да може решенијата да издржат низ времето. Ги браниме основните аспекти на националната линија за изнаоѓање заемно прифатливо сложено име, кое ќе биде за севкупна употреба за што предуслов е уставна ревизија, промена на уставното име, но и уставна ревизија што ќе доведе до гаранции за елиминирање на секаков облик на иредентизам. Посредбата во преседателската палата, грчкиот премиер не даде официјална изјава. Тој, како што беше најавено, ја почна серијата разговори со лидерите на политичките партии, кои ќе ги брифира за предлогот договорен со премиерот Заев во Софија, но засега нема никакви реакции од останатите политички субјекти, ниту дали се согласуваат или пак го отфрлаат неофицијалниот предлог Република и Линденска Македонија.